Stigli smo u vinariju Dalavina i sa nama je vlasnik ove vinarije, gospodin Delča. Također moram da spomenem da smo već imali prilike da se sretnemo sa ovom vinarijom na ovogodišnjem sajmu vina u Beogradu. Također, iako je ova vinarija vrlo mlada, čak ste pre 3-4 godine počeli prvu proizvodnju, dosta su zastupljeni u Srbiji, na srpskom tržištu, po restoranima i na manifestacijama, tako da su manje više upoznati sa vama. Evo, mi smo sada stigli ovde u goste i da kažem da se mi nalazimo u Strumičkom regionu, a eto, gospodin Delča će i da nam objasni i malo više opiše kakav je ovo region, koliko imate sunčanih dana, kakva je klima, nadmorska visina i po čemu je specifična za vaše vinograde i uopšte za kvalitet vina. Dobro, došli u vinariji Dalavina. Znači, vinarskata vizba Dalavina se nalazi u jugoistočni od delna Makedonija. Областта е во подножјето на планината ограден. Ово е посебно важно да се истакне затоа што практично ограден и Струмица создаваат еден прекрасен микроклимат, досега непознат за многу голем дел на луѓе во бившите ју простори. Струмица не е позната по производство на вино, позната е по производство на раноградинарски производи. Меѓутоа, сакаме со нашата винарија да презентираме и покажеме дека како регион е фантастичен, исто така за производство на грозје за вино. Што е оно што прави прекрасна синтеза на предуслови за да се произведе виното? Пред се, значи, во овој регион имаме релативно мала влажност на воздухот, имаме фантастична почва, која што е песковита, имаме период летен од околу 70 дена во кој што апсолутно нема дожд. Значи, тоа се некои предуслови за производство на квалитетно црвено и бело вино. Овој регион е познат по производство на грозје во местото кое што се наоѓаме, уште од далечни времења, ја би кажал уште од времења пред новата ера, произведуваме вино и за војската на Александар Македонски. Тоа не е една успомена од такви времења и се уште наоѓаме во регионот некакви антиквитети кои што не потврдуваат дека како регион е користен од давни времења. Иначе, винаријата Дълвина почна со производство на вино 2008 година, што кажавте, релативно нова винарија. На некој начин направивме еден континуитет во производството на грозје со превземањето на оваа фирма во 2002 година. Ги проширивме лозовите насади на површина од 370 хектара. Од тие 370 имаме некаде околу 340 хектара за производство на грозје за вино. Претежно црвени сорти, значи преоладува делот на Каберне Сувиньон, на Мерло, Сира, Каберне Фран, Карменер и Вранец. Поред тоа имаме една убава комбинација на бели сорти, од типот на Шардоне, на Сувиньон Блан, на Жупљанка, Смедеревка и Ракацители. Значи, една комплексност на различни сорти и многу интересни што во услови на Струмица и нови микроклимат даваат еден свој карактер на вината. Поред нив, исто така имаме производство на розе вино. Розе виното го произведуваме од сортата мускат Тролингер или кај нас позната како мускат Хамбург. Тоа е еден фантастичен мускат, прекрасно примен во нашиот регион и се повеќе и повеќе добиваме нарачки од земјите во кои што извезуваме вино, како што се Германија, Канада, Кина, се разбира Србија. Значи, станува збор за вино кое што претежно го користиме во овој летен период, прекрасно освежително вино.
Da spomenemo još i da, kad smo već kod tih pitkih vina kao što je roze, imate i desertna vina, slatka vina koja su posebno privlačna ženskoj populaciji i da nam kažete od kojih sorti to pravite i da spomenete naravno i penušava vina, odnosno šampanjci. Da, ovaj desertni od program ga pravime od relativno mala količina. To je se vina koje što se pravat so оставање на дозревање на црвените сорти во период од 3 до 4 месеци после времето за берба. Значи го правиме од една комбинација на Каберне Совиньон, на Мерло и Вранец. Тоа е вино со прекрасни вкусови на суво овошје, со висок процент на алкохол, околу 16%, и со резидуален гроздов шекер некаде околу 40 грама. Тоа е што спомнавте. Женската популација го обожава, особено во тоа е прекрасно вино после јадење или во комбинација со десерт, прекрасно годи. И тоа се поише го обожава и машката популација, покрај женската популација. Добро, кога сме долазили до вас, на путу могли смо да видиме заиста лепе винограде и такође е веома лепо видети да се винарија налази око својих винограда и на улазу имате две амфори, така да сте се заиста и потрудили што се тиче те естетске стране да тоа се изгледа како треба. Још имате неки планови да развиете вински туризам, да овде направите неки апартмани, па што мислите овако каде ќе тоа биде готово? Овие две амфори што ги видовте на влезот од винаријата се најдени во нашите лозови насади. Значи, при поновно садење на лозовите насади правевме длабоко риголовање на почвата, тоа значи урање на почвата на длабочина од околу 1 метар и имавме среќа, тоа го правиме со булдужер, имавме среќа да ги извадиме, да не ги оштетиме. И овие две амфори доле се извадени од нашите простори. И тоа не е еден драг успомен и показател на население кој што од давни времења практично овдека живеало и се занимавало со различни типови на производство на и на грозје и на други производи. Поред овој програм што го спомнавме, би сакал да кажам дека ова година направивме една проба со производство на пенливи вина. Ги произведуваме од сортата Шардоне, исто така од сортата Ракацители и сме презадоволни од резултатот кој што го добивме. Ги произведуваме со традиционална метода, тоа значи секундарна ферментација во флаша и практично видовме дека имаме многу добар потенцијал и во овој сегмент на квалитетни вина. Дали винска куќа сада отворена за неке посети туристички, ако су неки љубители вина заинтересовани да дојду овој крај, дали могу да виде винарија? Секој е добро дојден да не посети. Пробуваме да створиме уште побави услови. Значи, во иднина планираме да имаме и капацитет за сместување на гостите. Меѓутоа, во овој момент сме спремни да ги дочекаме и да организираме дегустација на вината. Koju tehnologiju koristite za proizvodnju vina? Mogli smo da vidimo da se dosta razlikujete od ostalih vinarija, pa ako možete i nešto više o tome da nam kažete. Tehnologijata je kompletno od firmata De Franceschi od Italije. Во овој момент, во делот на црвените вина и преработката на црвеното грозје, тоа е најдобрата фирма во светот. Значи, можеме со гордост да се пофалиме дека сме една од трите винари за капацитет од 5 милиона литра, кои што по квалитет на опремата се рангираат на првите три места во светот. Значи, тоа е посебна технологија, така наречена gentle технологија, која што прави многу нежен прием на грозје, ферментација, преработка на грозје, се до пресување на зрното после ферментација. Отидовме на оваа технологија само со една цел, да добиеме високо квалитетни овошни вина, неоптеретени со се оно што не треба виното да го има. Сакавме да направиме прекрасни ароматични овошни вина, тоа да го презентираме во нашиот регион и надвор во светот, како еден различен начин на преработка од се оно до сега што традиционално се произведувало не само во Македонија, туку и во регионот.
I još samo za sam kraj da spomenemo gde izvozite vaše vina. Ja sam rekao da sam već zastupljena u Srbiji, a gde još mogu da se nađu? Mogu još da se nađu. Može da se najdete što je Kanada, Švajcarija, Kina, Germanija, Polska. I u ovom momentu radimo na promociji na vinata isto tako u Rusiji. I praktično otvaramo jedna po jedna zemlja za distribuciju na vinata. Во септември планираме промоција на брендот Далвина. До сега во Србија извезувавме вина преку нашиот дистрибутер Унодроп, само како приватна марка на Унодроп. Значи, со нив работиме и соработуваме веќе една година. Меѓутоа, во овој септември планираме да направиме една промоција заедно со Унодроп и на брендот Далвина и очекуваме брз прием и позиционирање на нашите вина практично во целиот регион, во сите региони и делови на Србија. Господине Делчо, хвала вам лепо што сте отворили врата ваше винске куќе и што сте нам испричали своју винску причу. Драго ми е било што сме дошли код вас. Можемо сада да обиђемо ову винарију и што је најбитније да дегустирамо сва ваша вина, а ми се свакако је видимо у Београду на овим предстојећим винским манифестацијама. Живели! Повелете и друг пат. Хоћемо сигурно.